Две лица утрово загина на железничката пруга меѓу Гевгелиско Мировци и железничката станица Клисура Демиркапија, откако во нив удри товарен воз кој се обрекал на релација Гевгелија Трубарево. МВР соопшти дека станува збор за мигранти, чиј идентитет се уште не е познат, а според првишните информации, двете лица лежеле на пругата. Денеска во 2 часот и 20 минути во полициската станица Гевгелија било пријавено дека на железничката пруга помеѓу железничката станица Мировци и железничката станица Клисура, товарен воз кој сообраќал на релација железничка станица Гевгелија товарна Трубарево удрил во две лица мигранти кои што лежеле на пругата. Двете лица од здобиените повреди починале на местото на несреќата. Увид извршила увидна екипа од полициската станица Гевгелија, соопшти од Министерството за внатрешни работи. Последниот период повторно се зголемува бројот на мигранти кои легално ја преминуваат македонско-грчката граница кај Гевгелија. Во транзитниот центар Винојк има 24 лица кои биле откриени на македонска територија без било какви документи за престој или транзит. Ситуацијата во транзитниот центар Винојк моментално е мирна. Според оние податоци кои што РЦУ Гевгелија располага, во моментов има сместено 24 мигранти. Тие се претежно 7 од Куба, 4 од Пакистан, 9 од Сирија, еден маш од Мароко, еден маш од Турција, едно дете од Афганистан и еден маш од Индија. Тие се вкупниот број на мигранти од 24. За првите 5,5 месеци од годинава спречени се 5546 обиди за илегални пременувања на македонската територија, што е за 22% помалку од истиот период од минатата година. Но за разлика од обидите за илегални пременувања, расте бројот на криумчарање на мигранти за истиот период во однос на минатата година. Расте бројот на кривишните дела, откриените криумчари, но и бројот на криумчарени мигранти, чија дестинација пред се им се земите од Европската Унија.